во елаборатите на компаниите пишува дека или не пишува дека тие се загадувачи. Сега не знам дали во елаборат треба да пишува дека јас како компанија сум загадувач. Значи, пошто немаше таква информација во нивните елаборати, ниту една компанија не доби субвенција за филтри. Ова според информации од Генералниот секретаријат на владата, иако писмено не сме биле значи, информирани околу ова. Јас сакам сега малку за некои, мислам, некои препораки кои, или мерки кои треба да се преземат поточно во периодот што ни доаѓа. Мислам дека веднаш треба да запре, као прво, веднаш треба да запре изградбата на мали хидроелектрани во внатрешноста или пак самите граници на заштитените подрачја. Значи, такви има... Или пак во медални зони, како што е Шар планина, и не само Шар планина. Значи, се градат во заштитени подрачја. Постапката за оценка на влијанието врз животната средина да се имплементира на соодветен начин, а не да поминуваат само со елаборати кои содржуваат значително помалку информации од студиите за влијание врз животната средина. Исто така, определувањето на биолошкиот минимум, кој е пресметен на 10% од просечниот проток на водата, мора да се промени за да се заштитат реките и биодиверзитетот. Реките ни се суши, значи, преку лето поради хидроцентралите. Поголемите градови во земјата мора да имат јавен превоз. Тетово нема ни никакви автобуси. Значи, слушам, Скопје ке имало, некои викат, еколошки автобуси. Не постои еколошки автобус. Еколошко возило не постои. Значи, може да има автобуси кои загадуваат помалку, ама еколошки, ајде, луѓе. Тетово нема ни зелени, ни црвени, ни црни, никакви автобуси нема. Значи, тоа е голем проблем, а треба да имаме, пошто луѓето треба да се движат од една точка до друга. Инспекцијскиот надзор треба да се зголеми исто и со зајакнување на капацитетите и да се зголеми бројот на инспектори, а не да се намалуваат казни до 75%, како што се случи минатата недела, ако не се лажам. Имаше закон за налепници кој во последен момент се промени од страна на политичарите, кои рекоа налепниците може да се стават на коли, не мора да се стават. Но законот треба да гласи дека мора да се стават. Мора да знаеме кои возила загадуваат и не треба тие да се во сообраќајот.